Добро вечер, почитувани. Во овој отворен појас тема е новата агенција за национална безбедност, односно тоа се реформите во безбедносните служби. Покрај оперативно-техничката агенција или ОТА, значи сега имаме една нова агенција, со тоа привршува реформата на управата за безбедност и контраразузнавање. Е сега деновиве премиерот Заев го предложи за директор на оваа агенција Виктор Димовски, но интересно е дека агенцијата треба да почне да функционира некаде од 1 септември, а овие месеци да се искористат за технички, просторни и кадровски нели подготовки и дополнувања. Е сега интересно е и тоа дека овој закон беше донесен со 91 глас за, значи и власта и опозицијата најдоа заеднички јазик, беа прифатени и многу амандмани на ВМРО, ДПМНЕ, но добиваме пофалби за реформите во безбедносните служби, но тие се уште се, да речам, на оној нормативен законски план, но проблемот кај на секојаш било спроведувањето на овие закони. Прашањето на кое ќе разговараме во овој дел од отвореното студио е колку новиот закон остава простор за злоупотреби кои некако редовно ја следеа управата за безбедност и контраразузнавање. Гостин за оваа тема е Магдалена Лембовска од Евротинк, од невладината организација која учествуваше во работната група за избор на модел за реформа на УБК, но и во подготовката на предлог законот. Добро вечер, Магдалена. Добро вечер. Ви благодарам на поканата. Значи, јас веќе реков дека директорот се знае на новата агенција, но таа ќе стартува дури на есен. Што во овој период ќе треба да се направи? Би рекла дека овој период сега не очекува едно доста долго и работно лето. Односно, како што кажавте, донесена е нормативната рамка, сето тоа имаме пофолби, имавме консензус помеѓу власта и опозицијата, избран е директорот, е сега треба да се случи она што ќе треба да не доведе до она што ќе кажеме дека е нова агенција која што почнува со еден чист старт. И функционира на еден поинаков начин. Така, или? Чист старт каде што нема да работат луѓе кои што може би биле компромитирани во некои од претходните скандали, кои што не се соодветни за работа во таа агенција, бидејќи за жал до сега вработувањата во УБК се одвива во еден исклучително нетранспарентен процес. Постојано излегува од време на време информации дека таму има кадри кои што не се соодветни, не само во смисла на, да кажеме, образовна и таква некоја подготовка, туку и кадри кои што представуваат одреден безбедносен ризик. Сега ние, нели, во нашиот овој процес на асоциација на Алијансата, НАТО, предпоставувам има стандарди кои треба да ги почитуваме. Едно од најважните работи во однос на НАТО е вие да имате служби кои што ќе бидат кредибилни партнери со кои ќе можете да соработувате. Односно, тука се споделуваат најсензитивни и најчувствителни информации и нешто најлошо што може да се случи во таква една соработка е да имате кадри кои што може би имат контакт со некои, да кажеме, непријателски служби кои што носат одредени ризици. Така што, а непријателски тука служби работеле на наш толку така. Затоа ќе биде потребно да се направи таа безбедносна проверка на сите лица кои што како ќе оди селекцијата на кадри за вработување во нова агенција. Во законот како што е предвидено, сега само што се назначи директорот на агенцијата и веќе може да почне има рок од 10 дена од неговото назначување да се формираат две комисии. Едната ќе треба да ги изготви тие интерни акти, акт за систематизација на работни места и така натаму. Другата ќе биде комисија за селекција на кадри кои што од УБК ќе треба да преминат во новата агенција. Сите ќе преминат или ми беше интересно дека се предвидува полиграфско тестирање на вработените. Тоа е нешто ново. Полиграфот никогаш не е секогаш
100% сигурен. Не е 100%, меѓутоа јас верувам дека идејата била ова решение не беше во првичната верзија која што која помина на прво читање во собрание, меѓутоа беше дел од тие усогласување помеѓу власта и опозицијата, да. Веруваме во смисла на една гаранција понатаму дека ќе се преземат дополнителни чекори да се осигури тој да кажеме некој интегритет на вработените. Полиграфот не е 100% на гаранција, не значи дека лицата кои што го поминало дека 100% и може да се верува на тие резултати. Меѓутоа може би една додадена вредност е лица кои што биле исклучително искомпрометирани, би рекла, во минатото, може би не би се ни осудиле да седнат на полиграф, бидејќи не само што не би ја поминале таа проверка, туку може би на тој начин би откриле информации за себе си кои што понатамо би можеле да се користат преку нив, така што верувам дека на дел од нив им се исплаќа да... Комисија за селекција на кадрите сега се предвидува да има и двајца пратеници. Тие немаат право на глас. Таа комисија е доста дискутабилно решение, бидејќи се работи за мала група од луѓе кои што ќе дојдат од Министерството за внатрешни работи на предлог на Министерот за внатрешни работи и тие неколку лица ќе имаат, да кажеме, задачата да ја направат таа селекција, што остава простор нели за скептичност како ќе биде сето тоа изведено. Тоа двајца пратеници ќе биде еден од владачкото мнозинство, еден од не се знае, не знаеме во решението дека ќе дојдат на предлог на комисијата. Предпоставувам дека би самите би одлучиле како тоа би го направиле. Јас искрено мислам дека не е добро решение бидејќи не е местото на пратениците да бидат во таков тип на комисија за селекција на кадри. Мониторирањето може би е поадекватно за граѓанскиот сектор. Посебно, мислам дека граѓанскиот сектор не би можел, бидејќи сепак лицата кои учествуваат треба да имат безбедносен сертификат. Меѓутоа, ова комисија, ваква како што е досега, не покажа никакви резултати во однос на надзорот на управата за безбедност и контраразузнавање, што нели таа комисија постои во рамките на собранието со цел да врши надзор и да ги осигура граѓаните кои нели ете ние немаме пристап до информации во однос како тоа работи. Јубока, меѓутоа затоа имаме собраниска комисија која треба тоа да го прави во наше име. Ова комисија за жал ништо не покажа досега. Се сретнуваат само за да ги разгледуваат годишните извештаи, не дека нема законска основа во моментот да извршат некаков надзор во овој транзициски период кога ние очекуваме нели да се случи таа реформа. Така што мислам дека не е најсреќното решение, меѓутоа останува да видиме како ќе се одвива целиот процес. Што станува со кадрите во сега вработени во УБК, кои нема да поминат во новата агенција, од различни, најразлични причини, еве да речам. Според реформата, предвидено е дел од тие кадри да ги преземе Министерството за внатрешни работи, односно тие веќе имаат работен однос во МВР, меѓутоа да им се најдат други соодветни места, верувам, во рамките на полицијата. Е сега интересно е тоа што... И што ако е некој компрометиран, ако не помине на полиција? Интересно е тоа што... мора да се задржат таквите кадри? Да, ако некој не помине безбедносната проверка, првичното решение беше дека тие лица ќе добијат отказ, значи нема место за ни во ваквите тоа служби. Тоа вие кога работевте на предлог законот? Или... Да, тоа во... ние работевме на предлог законот, имавме одреден простор да ги кажеме нашите забелешки, тоа беше процес воден од Министерството за внатрешни работи, нели тука се слушаше последниот глас. Понатаму претрпи повеќе измени после работата на таа работна група, така што како референтна точка го чекамо, го земамо онај предлог кој што влезе во собрание, односно кој што беше тако ставен на гласање како таков. Значи во тој момент беше предвидено тие лица кои што нема да поминат безбедносната проверка да добијат отказ. Меѓутоа, еве, после тие партиски усогласувања, гледаме дека тие лица ќе бидат префрлени во други институции во јавната администрација. Што, какви надлежности ќе има Агенцијата за национална безбедност, ако споредиме со ингеренциите што беа на Управата за безбедност и контраразузнавање?
За ингеренциите на Управата за безбедност и контраразузнавање би рекла дека не знаеме многу, односно заради... Како тајна полиција, никој не знаеше што се Точно работи, сакате така, да кажете. Имаше неколку одредби во Законот за внатрешни работи, меѓутоа, како составен дел на МВР, тие беа многу обшти, не се знаеше доволно за нивната работа. Значи, например, буквално тајна полиција. Ние чекавме да се појави скандалот со прислушувањето, за да дознаеме дека преку УБКО оди целото следење на комуникацијата за сметка на органите како што се полицијата, финансиската полиција, царинската управа кои што имаат надлежност за примена на такви мерки, дека тоа го вршела УБКО за нивна сметка. Тоа претходно ние не го знаевме, го дознавме тогаш. Така што беше повеќе од неопходно да се издвои ова агенција како посебна агенција, да нема такви овластувања, бидејќи не е работата на безбедносните служби. Така. Посебен, каде што веќе се познати некои правила на играта, да речам. Така, ова агенција треба да делува пред се превентивно, односно да што открива... Што е контраразузнавање, контраразузнавање и ке действува на теренот на нашата држава. Така, тоа значи... Ке прислушува, ке бара, нели сега отаена, но дали Управата за безбедност и контраразузнавање треба да бара судски налог, некои лица, за да бидат стаени под таков так. Мониторинг? Така, ова агенција... Или има дискреционо право самата да... Има многу овластувања. Овој тип на институции се навистина имаат широк обсег на надлежности, тајно собирање на податоци и така натаму, бидејќи работат на не знам, можна шпионажа која што се случува, терористички напади, подготовки и така натаму. Нивната улога е да ги откријат навремено тие закани и да ги спречат. За да го прават тоа, едно од начините е преку следење на комуникација. Законски се обврзани да го следат законот за следење на комуникации. Тука мислам дека таа постапка доволно беше објаснувана во минатото како тоа оди преку ОТА, дека имаме тука надзорни контролни механизми, дека не може без судска наредба да се следат комуникации така натаму и за тоа без исклучоци. За тоа треба да го следи исто и новата агенција. Е, сега, има и други методи на следење и комуникации. Не е дека се одвива преку телефонски разговори. Има начини за употреба на посебни уреди и средства кои што тоа можат да бидат подвижни уреди. Жолти комбиња. Токму така. Тоа се некој таков вид на опрема која што буквално може да се да се движи преку превозно средство. Постојат најразлични такви такви апарати, да кажеме, некои се помали, покомпактни. Законски за тоа е предвидено да постои судска наредба, меѓутоа таа опрема ќе се чува во самата агенција. И значи тоа е надвор од ОТА веќе. А тоа ОТА тука нема, ОТА тука не представува никаква гаранција. Нели постојат контролни тела, пред се има и Собраниска комисија, но и разни други институции што можат да ја вршат таа контролна функција. Меѓутоа ние знаеме дека многу контролни тела не можат да не функционираат. Сме го гледале тоа со години. Имаме многу тела. Во однос на следењето на комуникациите минатата година, кога се носеше тој закон, се предвидеа доста тела кои што се релевантни да вршат надзор и над новата агенција. Меѓутоа, кога ете зборуваме за тој начин на собирање на податоци, не треба се заборави дека постои снимање на разговори и снимање на простори во затворени простори, да кажеме, на отворен простор тоа може да биде со најобичен мобилен телефон и така натаму. Значи, тие се работи кои што многу тешко треба да може да се исконтролираат. И затоа за мене е пресудна пред се внатрешната контрола. И сега интересно е дека внатрешната контрола или првиот човек на таа внатрешна контрола го предлага го директорот на агенцијата. Ново консултација со собранието. Некако, ние знаеме и таа внатрешна контрола
како функционирала со години, и ако прашате во МВР, секогаш биле задоволни дека тоа не ли оди. Да, баш внатрешната контрола во МВР била предмет на доста критики во минатото. Не треба истото да се случи и тука со ова, така да кажеме, единица. Тоа не треба да биде еден човек кој што ќе врши таа контрола. Доброто е тоа што гледам дека има раководител на таа единица ќе биде со мандат од 6 години, така да се избегнува некоја... Директорот е 5 години? Има мандат така, директорот? 4 години. 5, јас сум запишала. А во различни верзии се појавија, мислам дека бидејќи законот претрпи доста измени, мислам дека е последната 4, меѓутоа и да е 5. Има одредени, нема да има целосно поклопување. Треба да се добие согласност од надзорната комисија, која ќе видиме дали како ќе профункционира. Меѓутоа, има различни модели за таков вид на контрола. Во голем дел на земји е предвидена некоја таква единица да се издвои, да биде, да кажеме, директно под владата, не под директорот директно, односно преко некој генерален инспектор кој што би одговарал на премиерот. Меѓутоа, и во таква ситуација... Ама премиерот го предлага и директорот на агенцијата. Да, и тоа е проблематично, бидејќи ако тога се дава дури дополнителна моќ на премиерот да ги контролира нели назначувањето на сите тие клучни лица. И така што ќе биде најважно од се да се дадат доволно надлежности на таа единица, да биде доволно независна од останатите организацијски единици, да кажеме, и да има доволно персонал, бидејќи доколку и директорот, да кажеме, даде целосна доверба во тоа лице, одврзани раце да врши целосна контрола, ако нема доволно стручен персонал кој што би офаќал различен вид на контроли, бидејќи тука треба да станува збор и за финансиското работење, контрола на политики, процедури, начин на работа, некој начин контрола на квалитетот, за дали се законски се преминуваат овластувањата и така натаму, така што има доста работа за една ваква единица и потребно ќе биде навистина многу да се вложива во тоа за да имаме некој начин на сигурност дека има некој што гледа што всушност се случува внатре во таа агенција. Но и контролните тела да функционираат, нели, во таа смисла. Е, сега, ми беше интересно дека од опозицијата се пофалија дека на нивен предлог дека оваа агенција за национална безбедност нема да има тајни фондови. Тоа малку ми звучи чудно, бидејќи секаде во светот, да, овие агенции имаат мислам дека тоа беше една многу лошо срочена изјава, бидејќи го таква не е точна. Не може да има агенција за национална безбедност која не располага со тајни фондови. Из медиите беа во насока дека првично Собраниската комисија не требаше да има пристап до информации за тајните фондови, потоа се избриша таа одредба после тие нели партиски усогласувања. Меѓутоа, таков вид на, треба да бидеме начисто дека таков вид на фондови се необходни во таковиот вид на работа, бидејќи се работи за таен начин на работење, каде што вие не добивате фискални сметки кога плаќате за добивање на одредени клучни безбедносни информации и така натаму. Јас не мислам дека Собраниската комисија е таа која што директно ќе може да открие злоупотреби на таквиот вид на фондови, бидејќи тоа можат да го прават само стручни лица, кои што се стручни и од областта на финансиите, меѓутоа и можат да проценат дали тој вид на средства или толкави суми се соодветни за некој таков вид на операција, да кажеме. Така што многу ќе биде важно да има внатрешни интерни процедури и финансиско управување и внатрешна ревизија на финансиите. Меѓутоа и почесто да биде ова агенција предмет на ревизија од страна на Државниот завод за ревизија. Но и тие кој што... треба да имат безбедносен сертификат, инспекторите. Да, тоа е необходно за да можат да пристапат до тие информации и да се направи таа контрола. Например, работата на Собранието може да биде, например, да дискутира дали може би има премногу средства се доделуваат, да кажеме, на агенцијата во споредба со предходната година. И да праша кои се тие безбедносни закони со кои ние се соочуваме и како вид на опрема, да кажеме, вие мора да купите за да се справите со тие безбедносни закони и кои се подоцна ефектите од тоа што се прави
справи со тие средства. Меѓутоа, тоа е генерален надзор и тоа е работата на надзорните собраниски комисии, кои што до сега не профункционира ни на тоа најосновно ниво, да кажеме, за се праша за вкупниот буџет на за државна безбедност, што се троши и зошто се троши, така што не треба сега да рекла да фантазираме дека парламентарна комисија ќе може да врши некаква директна контрола и да ја открие злоупотреба. Иронично, но слушавме во оние така наречени бомби, нели, како се нарачува опремата, израелската опрема, со какви трансакции оди, за тоа се води судски процес, па ќе видиме што ќе излезе на крајот. Занимливо е и дека, нели, сега оваа агенција треба просторно да биде одделена од Министерството за внатрешни работи, нели, ги компликува тоа работите, сега е тоа барање на нови простории и ова управа не денствувала само во Скопје, значи треба целата држава да биде покриена. Необходно е ова агенција да има свои собствени простори. Нема за сега јавно достапни информации каде се планира да биде таа агенција. Меѓутоа, многу ќе биде, може би, по-комплицирано да се направи тоа одвојување на локално ниво, бидејќи ова агенција треба да функционира и на тој територијален принцип, кој што до сега беше интегриран во рамките на нели капацитетите на МВР на локално ниво, односно СВР. Меѓутоа, исто така ќе биде многу важно да се направи таа дистинкција што до сега работела УБК, а всушност било работа на полицијата, и како ќе се прави тој трансфер, бидејќи тука има многу нејасни линии. Значи, мистерија е предходната работа на УБК, така излегува од ова што зборувате. Точно така, и затоа сега ќе треба нели да се излезе од тој епитет на тајна полиција, полициските овластувања кои што до сега ги имаше УБК не сме да ги има. Меѓутоа, што ќе стане со нели работата на тие луѓе кои што ги вршеле тие полициски овластувања, дали тие сега ќе се префрлат директно во полицијата или не, опремата која што се користела и така натаму, така што не е тоа така едноставен зафат. Се надевам дека до 1 септември сите овие проблеми просторно технички кадровски ќе се надминат и завршат. Во принцип, еве на пример кога стануваше збор за формирањето на ОТА, се даде многу повеќе време, рече една година од изгласувањето на законот до рокот кој што беше за да профункционира, која што станува збор за многу помала агенција. И еве сега гледаме требаше да излезе извештајот на Европската комисија за напредокот. Ова е брзање ради извештајот од Брисел. Во однос на ОТА, еве, тука дознавме дека некој од властените тела се уште немаат воспоставен директен линк со ОТА, што значи не знаеме дали овие тела не вршат следење на комуникација ако се овластени за тоа, или пак повторно некој друг ги врши за нивна сметка. Значи, ова сакавме пред Брисел да покажеме дека мислам течат работите, инаку е тешко во кус период да се завршат сите тешко тие работи. Е, мислам дека е потешко, не толку во смисла на просторни капацитети и така натаму, туку да се направи таа интерна реформа, селекцијата на кадрите. Замислете, предвидено е на пример да се вршат интервјуа со сите лица кои ќе се вработуваат, меѓутоа тука станува збор за стотици лица. И имате комисија од 5 луѓе која што ќе треба да се фокусира на тие интервјуа, на сите тие работи, понатаму дали ќе се врши некоја интерна ревизија на процедурите кои што очигледно не биле соодветни интерните правила процедури, па довеле до такви злоупотреби, така натаму. Имавме случај, јас имав овде разговор со Горан Митевски, кој дури и поранешен директор бил на УБК, кој конкурираше за во ОТА за вработување, и тој доби известување само дека нели се примени други кандидати. Со тоа вие не знаете дали на вистина е примен или кој е примен. Да. Сега сето тоа ќе се повикува на тајноста, нели, на овие институции. Дали и овде тоа така ќе функционира? Комисијата ќе избере, а вие понатаму... Комисијата ќе избере од постечките кадри. Не знаете, не знаеме дали на кој начин и дали на вистина. Тука ќе мониторираат само пратениците двајца. Така. Понатаму за следните вработувања ќе видиме дали
ќе видиме јавен оглас за вработување во новата агенција или не. До сега тоа не се случило за Вулбака. Меѓутоа, и како ќе оди целиот тој процес натаму, останува да самата агенција да работи на промоција на таа транспарентност, меѓутоа и надзорните механизми затоа тука ќе бидат важни за да го следат тој процес, бидејќи ние како граѓани сме доста ограничени во поглед на тоа. Магдалина, кратко сега вака. Овој закон влева надеж дека можат да се надминат разни злоупотреби што ја следаа службава со години? Би рекла дека овој закон има дополнителни гаранции кои што предходно ги немавме законски. Е, сега како ќе се почитуваат, многу ќе зависи. Не постои закон што не може да се... Не постои таков закон, посебно да за... злоупотребат од ридите. Закон кој што во принцип се применува за таа премиса на тајноста, каде што ризиците се далеко поголеми. Меѓутоа, потребна затоа доста следење на областа и од страна на граѓански организации и од медиумите. Овие теми треба да бидат актуелни, бидејќи станува збор за, би рекла, бевме сведоци на еден доста голем скандал. Луѓето со право се скептични и спрема новите закони, како тие ќе се имплементират, и останува да видиме како ќе се следи тоа. Предпоставувам ќе следиш состојбата таму и се што се случува, но моето последно прашање, твојата магистратура е во Единбург, така, да, на темата глобален криминал. Програмата е глобален криминал, правда и безбедност. Тоа е комбинација, да кажам, во тоа е интердисциплинарна програма која опфаќа меѓународна безбедност, кривично право. Каде сме ние во глобалниот криминал? Па криминалот веќе не е локален, се повеќе е глобален. Ако ние имаме тука на Балканот меѓуетнички тензии, несогласување меѓу политичари така натаму, тоа кај криминалците го нема. Тие се соработуваат, сите нации, така? Одлично соработуваат, тие се веќе во ЕУ соработуваат, со, би рекла колегите, од ЕУ, така што токму затоа е потребно ние да имаме безбедносни служби кои што ќе бидат професионални со интегритет, за да можат да соработуваат со своите партнери, значи, другите земји. Соработуваат европските служби, ама соработуваат и криминалците. Криминалците сите уште нации и држави, така? Да. Македонија котира високо или Македонија е како или транзитно подрачје, при што доста... мора да имате и тука, нели, учесници? Да, со самата положба Македонија е дел од таа балканска рута која што се користи за проток, транзит на легални дроги, во однос на дрога најзастапен во транзитот е хероинот, кој што се пренесува од Афганистан натаму преку Турција, доаѓа до Македонија, па кон европските земји, да кажам, на ниво на други. Тоа е најзастапен, меѓутоа имаме нелегално кријумчарење на мигранти и всушност сите оние безбедносни предизвици со кои што се соочуваат и останатите земји од регионот. Магдалина, благодарам што беше гостин во отвореното студио на 1 ТВ. Благодарам и вас. Вие останете на фреквенциите на 1 ТВ. Следува за неколку минути централниот дневник.